Ние пред локалните избори покренавме една иницијатива за обединување на сите субјекти кои што делат слични системи на вредности. Побаравме соработка, меѓутоа мој впечаток е дека таму имаше доста суети кои што сметаа дека сега е моментот, затоа што некакви анкети покажуваа дека на луѓето им е преку глава од партии. И нас не идентификуваа како партија која што е проблем. Мислам, не ставаа во исти кош со овие партии кои што 30 години ја организираат, ја водат државата и не уназадуваат. И нас некако не ставаа во групата на оние лошите партии кои што се практично суштина на проблемот. Ние побаравме соработка без никакви условувања, меѓутоа не наидовме на разбирање и затоа отидовме сами. Инаку јас и понатаму сметам дека од тој блок треба оние што делат слични системи на вредности да се организираат заеднички да настапат и да ги остават суетите на страна. Јас им понудив дека ниедно персонално решение не е фиксирано, дека околу се можеме да се договориме, со тоа што треба конечно да не ги ситниме тие гласови.